Мал е бројот на државни институции кои обезбедиле пристапни рампи и инфраструктура за лицата со попреченост, а недостапен за овие лица е јавниот превоз. Од Националниот совет на инвалидски организации велат дека во Македонија се уште постојат предрасуди, па затоа бараат редовни кампањи за подигнување на јавната свест. Апелираат за поголема едукација на наставниците и зголемување на бројот на дефектолози во образованието. На лицата со оштетен вид им требаат звучни семафори и тактички патеки, а на оние со оштетен слух поголема употреба на знаковниот јазик во медиумите. Ако збориме за поддржано вработување, исто така не се практикува. Ако зборуваме за право на самостоен живот во заедницата, значи во местото на живење, исто така се уште сме, сега се прават некои обиди и на почеток сме на оваа реформа со новата влада, меѓутоа до сега тоа практично беше неостварливо. За недостатоците алармира и од Канцеларијата на Народниот правобранител. Велат во градинките не достига воспитната компонента, нема лифтови меѓу катовите, а недостигале и дидактички помагала за индивидуална работа со децата кои имаат попреченост. Надлежните допрва подготвуваат нов закон за социјална заштита, со кој ќе се подобреле условите за оваа категорија на граѓани. Владата годинава отвори специализирани центри, се зголеми и паричниот надомес за семејствата кои имаат дете со попреченост. Секој оној родител кој што до 26-та година се грижал за своето дете, не го институционализирал, ќе може да добие пензија после 62-та година, а не го остварува правото на пензија. Самите лица со попреченост се мора да ги вклучиме и да ги седнеме на иста маса во дизајнирање на политиките и во спроведување на политиките. Без тоа ќе продолжиме да правиме грешки и ќе продолжиме да ги исклучуваме овие лица од општеството. 48 специјални инвалидски колички наменети за деца со физички хендикеп добија денеска болниците во земјава. Донацијата е на Израелската амбасада, а има за цел да го олесни движењето на децата со хендикеп низ јавните здравствени установи. Инако, од денеска клучна врата има специјалниот завод во Демиркапија, каде беа згрижени деца со пречки во развојот. Последната група од овој завод е преместена во мал групен дом во Скопје, каде дечињата ќе имаат 24-часовна поддршка од лични асистенти и дефектолози. Во Македонија, околу 10% од граѓаните се соочуваат со некаков вид на попреченост.